Петата борба оваа вечер, категорија 75 килограми, за гостите Дино Мартиновиќ, а за домакинот, освојувачот на златниот гонки, досега не поразен во регионалната лига, Гоце Јанески!
Спонзори на настанот канал 77 Актива, Jet Oil, Arena Sport, Телекабел, Rigorex и Винарија Езимит. Со едногласна одлука на судиите и се уште не поразе во регионалната лига. Гоце! Јане!